Продолжуваме со снимање на предавањата за ниво B1 на YouTube каналот Германски јазик онлайн. Во ова предавање ќе учиме за идно време во германскиот јазик. Предавањето за идно време ќе го поделиме на две видеа, за да ги опфатиме подетално двата типови на идно време. За почеток, што е потребно да повторите за полесно да го научите ова предавање? Можете да ги повторите видеата од четирите делови за употреба на глаголот верден во германскиот јазик, а посебно можете да обрнете внимание на третиот дел каде што зборуваме за идно време. И исто така, може да го повторите предавањето за пасив во предминато и идно време. Сите овие предавања можете да ги најдете во плейлистата за ниво А2. Die Zukunft или идно време постојат неколку типови. Futuristisches Präsens или футуристично сегашно време, тоа е сегашно време, не е идно време, но се користи кога сакаме да објасниме некоја идна активност. Ке видиме во следните минути. Потоа Futur 1 или идно време тип 1 и Futur 2 или идно време тип 2. Во ова видео ќе обрнеме внимание на футуристично сегашно време и на идно време тип 1, а во следното видео ќе учиме за идно време тип 2. Да започнеме со главниот дел. Die Zukunft или идно време. Какви типови на идно време постојат во германскиот јазик? Кажавме Futur 1. Тоа е основно идно време и во моментот на зборување не е започната активноста. Значи, идно време тип 1 зборуваме во овој случај. А вториот тип на идно време е Futur 2, кој го нарекуваме исто така минато идно време или идно свршено време. Дава податок дека одредена активност ќе биде случена во одреден период од иднината. И како трет тип, што не е идно време, но ќе го учиме бидејќи се користи кога зборуваме за иднина, е футуристична сегашно време или сегашно идно време, исто така наречено. Е тип на граматика во која имаме користење на сегашно време за опишување активност во иднина. Да видиме на линија каде се наоѓаат времињата кои ги имаме учено до сега. Презенс или сегашно време. Пред тоа се наоѓаат перфект или минато говорно. Пред него е претеритум или минато пишано време и пред минато плускуамперфект се наоѓа најназад. А после презенс имаме Futur 2 па Futur 1. Ке започнеме со футуристишес презенс или футуристично сегашно време. Што е тоа футуристично сегашно време? Тоа е користење на сегашно време кога сакаме да опишиме активност во иднина. Да видиме пример. Mein Freund kauft Kleidung nächste Woche. Мојот пријател купува облека следната седмица. Глаголот kaufen во
Оваа реченица ни е конјугиран во сегашно време или презенс, но бидејќи зборуваме за следната седмица, користиме сегашно време за опишување на идна активност. Кога се користи? Футуристично сегашно време. Прв случај е кога не сме сигурни дека некоја активност во иднина ќе се случи. Потоа, кога имаме план, договор или некое ветување да направиме нешто во иднина. И трет случај е кога некоја активност се случува редовно во иднина. Да видиме примери. Nächsten Montag Zidle ich in die Stadt Следниот понеделник се селам јас во град. Значи во оваа реченица имаме план, ама и не сме сигурни дека нешто да ќе се случи. Das Taxi fährt in 10 Minuten ab. Таксито тргнува за 10 минути. Vielleicht gehe ich am Sonntag ins Schwimmbad. Може би одам јас во недела на базен. Како одлучуваме? Дали ќе користиме футуристично сегашно време или идно време future? Футуристично сегашно време го користиме ако само имаме донесено некоја одлука да направиме некоја активност. А футура, идно време, се користи ако некоја активност сме сигурни дека ќе ја направиме или со сигурност е планирано или очекувано нештото. Да видиме по еден пример. Од левата страна ќе опишиме за футуристично сегашно време, од десната страна за идно време тип 1. Ich kaufe meine Kleidung später. Јас ја купувам мојата облека подоцна. Во оваа реченица зборуваме, односно го користиме глаголот kaufen, конјугиран во сегашно време, но зборуваме за шпета или подоцна, значи зборуваме за идно време. Во оваа реченица имаме донесено одлука дека облеката ќе ја купувам подоцна. Истата реченица во Futur 1 би се кажала вака. Ich werde meine Kleidung später kaufen. Јас ќе ја купувам подоцна мојата облека. Значи, во оваа реченица користиме глагол werden и зборуваме за активност која со сигурност сме ја испланирале. Тоа беше за футуристично сегашно време, а сега ќе продолжиме со идно време тип 1 или Futur 1. Што е тоа Futur 1? Пред неколку минути кажавме дека е основно идно време и се користи ако во моментот на зборување не е започната одредена активност. Како се формира реченица во идно време тип 1? Идно време тип 1 е еден од случаевите кога го користиме глаголот werden. Знаете дека глаголот werden се користи во многу случаеви од граматиката на германскиот јазик и можете тоа да го повторите во 4-те видеа каде што зборувавме за глаголот werden.
а посебно во третиот дел каде што зборуваме за идно време. Футура 1, реченицата има два глаголи, од кои едниот е помошен, а другиот е главен. Помошниот глагол не е секогаш глаголот верден. Тој стои на позиција 2 во реченицата и секогаш не е во конјугирана форма. А вториот глагол не е главен глагол, секогаш различен глагол, зависно од типот на реченицата. И овај глагол стои на крај на реченицата, секогаш во инфинитив форма. Значи, овие две правила, запамтете ги. Редоследот на реченицата ќе ни биде сличен како кај речениците со модални глаголи. Во горниот дел ќе опишиме како се формира реченица со модален глагол, а под неа реченица во идно време тип 1, реченица со модален глагол имаме главен плюс помошен глагол, каде што главниот глагол не е модален глагол конјугиран, а помошниот глагол ни стои во инфинитив. Кога сме кај идно време тип 1, имаме мала разлика, помошен глагол стои на прво место и е глаголот верден, значи на местото на модалниот глагол стои глаголот верден, а вториот глагол ќе ни биде во инфинитив и ќе стои на крај на реченицата. Како се формира расказна реченица во идно време тип 1? Како што кажавме, имаме помошен и главен глагол, помошен глагол ни е глаголот верден конјугиран во сегашно време и главен глагол, секогаш различен глагол во инфинитив, значи не е конјугиран. Например, по лица глаголот верден би се конјугирал како их верде, ду вирст, еа зи ес вирт, виа верден, иа вердет и зи верден. Тоа е помошниот глагол, како главен глагол, кој било глагол се користи и во инфинитив, например, глаголот махен, без разлика за кое лице зборуваме. Да видиме некои примери со расказна реченица во идно време тип 1. Meine Nachbar wird mit dir über alles reden. Mit dir über alles reden. Мојот сосед ќе разговара со тебе за се. Со плава боја ни е обележан глаголот верден, конјугиран во трето лице еднина, а со лилава боја глаголот реден, кој ни е главен глагол во инфинитив форма и ни стои на крај на реченицата. Wir werden Pharmakologie studieren. Ние ќе студираме фармакологија. Во оваа реченица глаголот werden ни има форма исто како да е во инфинитив, но тоа е така бидејќи зборуваме за прво лице множина, каде што инфинитив на глаголот и конјугираната форма на глаголот ни се исти. Поради тоа да не ве буни. На крај ни стои глаголот студирен, кој ни е во инфинитив форма. Trotzdem werde ich Prüfung machen. Сепак јас тест ке правам. Во оваа реченица глаголот werden го конјугираме во прво лице еднина и глаголот machen ни е во инфинитив на крај на реченицата. Граматиката за идното време во германскиот јазик не е тешка, ако ги имате совладено предавањата каде учевме за глаголот верден. Тоа беше за расказната реченица, а сега како се формира
Расказна реченица со негација и прашална реченица во идно време тип 1. Расказна реченица со негација се формира исто како класичните и модалните реченици. Се негира првиот глагол во реченицата. А во реченицата во футуа eins, првиот глагол ни е глаголот werden, како што кажавме пред малку. Кога сме кај прашалните реченици од типот на ja, nein, fragen, исто како класичните и модалните реченици, има промена само на местото на глаголот и подметот. Ке видиме примери. И за we fragen, исто како класичните и модалните реченици, глаголите не ги променуваат местата, само подметот го променува местото и плюс се додава прашален збор на почетокот на реченицата. За овие три типови ќе прочитаме по некој пример. Во идно време класична реченица би била Sie werden übermorgen reden. Вие ќе разговарате задутре. Оваа ни е класична расказна реченица. Расказна реченица со негација. Deine U-Bahn wird nicht verspäten. Твојот U-Bahn нема да задоцни. Со зелена боја ни е обележана негацијата во случајов на глаголот werden. И ни стои глагол па негација и на крај инфинитив глаголот. Прашална реченица од типот на ja, nein ни е следната werden Sie übermorgen üben. Ке вежбате ли вие задутре? Значи, во оваа реченица глаголот werden и подметот во случајов Sie ги променале своите места. И реченицата добила прашалник на крајот. Прашална реченица од типот на we fragen, was werden Sie übermorgen lernen? Што вие задутре ќе учите? Кај овој тип на реченица, глаголот werden си останува на втора позиција, инфинитив глаголот во случајов lernen си останува на крај на реченицата, но подметот го променува своето место и се додава прашален збор на почетокот на реченицата. Во овај случај, прашалниот збор вас или што. Одиме понатаму. Vorgangspassiv in Futur 1. Пасив на процес во идно време тип 1. За пасив на процес, за идно време, имаме учено во некој од минатите видеа, но подетално ќе обрнеме внимание посебно за идно време тип 1 и идно време тип 2. Како се формира пасивна реченица во идно време тип 1? Слично како пасивна реченица во сегашно време. Futur 1 пасив реченицата содржи два глаголи werden. Првиот глагол werden секогаш ни стои на позиција 2 во конјугирана форма, значи како во класичната реченица за идно време тип 1. Но вториот глагол werden стои на крај на реченицата во инфинитив форма. Значи овај глагол ни станува инфинитив глаголот. Овие правила, подетално, можете да ги повторите во предавањето за пасив во предминато и идно време. Истото предавање можете да го најдите во предавањата за ниво А2. Да споредиме три типови на формирање на реченици. Најгоре, ке ги кажиме правилата за активна или класична реченица во идно време тип 1, потоа за пасивна реченица во сегашно време
и најдолу за пасивна реченица во идно време тип 1. Активна реченица во идно време тип 1. Пред малку објаснивме како се формира. Значи, помошен глагол, секогаш глаголот верден, конјугиран во презенс или во сегашно време. Плюс главен глагол кој ни стои на крај на реченицата и ние во инфинитив форма. Тоа веќе го научивме. Пасив во сегашно време. Исто користи помошен глагол во презенс или во сегашно време и тоа е глаголот верден. Плюс главен глагол кој ни стои на крај на реченицата, но сега не ни е во инфинитив, туку ни е во партицип 2. Кај пасивни реченици во идно време тип 1 имаме мала комбинација. Значи, на прва позиција ние, односно на втора во реченицата, ние помошен глагол верден во сегашно време конјугиран, плюс главен глагол во партицип 2, зависно од типот на реченицата го користиме и тој глагол. И на крај имаме крајен глагол, исто уште еднаш глаголот верден, значи вториот глагол верден, но овој пат не ни е конјугиран, туку ни е во инфинитив форма. Уште еднаш ги поставуваме истите правила за повторување и да прочитаме некои реченици каде што од левата страна ќе биде реченица во идно време тип 1 во активна форма, а од десната страна во пасивна форма. Ich werde die Bücher lesen. Јас ќе ги прочитам книгите. Die Bücher werden von mir gelesen werden. Книгите ќе бидат прочитани од мене. Во оваа реченица имаме два глаголи верден, како што кажавме. Првиот глагол ни изгледа како да е во инфинитив, но не е инфинитив, бидејќи зборуваме за множина. Трето лице. А глаголот верден на крај ние во инфинитив форма. Главниот глагол во реченицата ни е глаголот лезен, кој во партицип свај се кажува гелезен. Уште еден пример, wir werden eine neue Brücke bauen. Ние ќе градиме нов мост. Hier wird eine neue Brücke gebaut werden. Тука нов мост ќе се гради. Тоа беше се за идно време тип 1. Се надевам дека не ви беше тешко. Да прочитаме некои примери. Ich gehe diesen Abend Tischtennis spielen. Јас одам оваа вечер пинг-понг да играм. Оваа реченица ни е во футуристично сегашно време, но зборуваме за иднина. Ich zahle es dir morgen wieder. Ке ти платам утре повторно. Ich werde das Futur 1 wiederholen. Јас ке повторувам идно време тип 1. Du wirst ein Deutschbuch in März lesen. Ти ке читаш германска книга во март. Ihr werdet im Heft schreiben. Вие ќе пишувате во тетрадката. Der Freund wird zum Flughafen gefahren werden. Пријателот ќе се вози до аеродром. Оваа реченица ни е пасивна во Futur 1. Wir werden in Deutschkurs eingeschrieben werden. Ние на курс по германски ќе се запишуваме.
глаголот «einschreiben» ние главен глагол во оваа реченица и бидејќи е делив глагол, во партицип 2 знаеме дека се конјугира како «eingeschreiben» со тоа што префиксот «ге» ние е на средина на глаголот. Имаме два глаголи «werden», од кои едниот глагол «werden» на крај на реченицата ни стои во инфинитив форма, а другиот глагол «werden» на втора позиција ни е конјугиран во прво лице множина, што личи како да е во инфинитив. Тоа беше за примерите, а сега да направиме мала вежба. Формирајте реченицата во идновреме тип 1, каде што ќе користите глагол верден конјугиран и глагол инфинитив, зависно од реченицата, на крај на реченицата. Утре веќе нема да врни. Es wird morgen schon nicht regnen. Расказна реченица со негација. Тоа нема да го постигнеш во еден ден. Das wirst du nicht an einem Tag schaffen. И последна вежба за денес. Ученикот ќе биде од наставникот советуван. Во оваа реченица потребно е да имаме два глаголи верден, за да ни биде во пасив во едно време тип 1. Der Schüler wird von dem Lehrer beraten werden. Дали ви се допадна ова видео? Ако е така, дадете ни поддршка со лайк на видеото, фолоу на Инстаграм и субскрајб на Јутуб. За кратко, се гледаме во следното видео каде што ќе учиме за идно време во германскиот јазик тип 2.